Општество без омраза. Ова е проект на Либералниот алтернативен институт од Тетово, чија цел е ширење на пораки за толеранција, мир и разбирање меѓу припадниците на различни етникуми. Група млади се собра и пред Тетовската гимназија, каде што на големи платна беа испишани пораки наменети за средношколците кои се движеа во училишниот двор. Проектот, освен во Тетово, се спроведува и во Скопје и Велес. Го земавме Тетово како град во кој што сметаме дека многу е важна мултиетничноста и токму поради тоа нашата група е составена од различни етнички заедници, Македонци, Албанци, Турци. Особено ми е мило затоа што сум координатор на овој проект кој е поддржан од германската амбасада. Денес ги посетуваме Тетовската гимназија, Државниот универзитет во Тетово и плоштадот. Потоа одиме во Велес и во Скопје, каде што се надеваме дека ќе го постигнеме оној ефект, каде што ќе се види дека младите се барем за момент младински активисти кои ќе се потрудат понатака да направат нешто и можат да променат во своето општество. Како најголем проблем во општеството, младите го посочуваат говорот на омраза. Целта е преку ваквиот активизам да успеат да допрат до останатите врсници и на некој начин да придонесат ваквата појава да се искорени или барем да се минимизира. Ги шириме пораките за мултиетничко прифаќање, разбирање, мир помеѓу луѓето кои што не се од иста етничка припадност. Говорот на омраза е голем проблем во нашето општество и се трудиме да направиме мала разлика со тоа што секој има право да биде различен, да биде прифатен поради тоа што е роден со различна етничка припадност, различна религија, различна коса, различен физички изглед. Така што говорот на омраза е круцијален проблем во ова општество за кое се трудиме да испратиме порака дека навистина не треба да биде застапен. Групата активисти ги сподели пораките и пред Државниот универзитет во Тетово и на градскиот плоштад. Овој проект е поддржан и од германската амбасада, а младите најавуваат уште активности од ваков тип.